друга страна, имаме политички партии кои што заговараат активна соработка со Путин и со Русија, и имаме политичка партија која што смета дека председателот на Украина Зеленски е нивни непријател. Значи тоа е основната разлика во стратешката ориентација на тие две коалиции, на владината коалиција која што е прозападно ориентирана, која што е ориентирана кон заштитата на стандардот на граѓаните и справување со економската криза, и од друга страна коалиција која што е ретроградна и која што е неодговорна и која што единствено се грижи за своите политички поени во време на најголемата криза. Да,